Почитувани сограѓани, како пред околу една година, повторно ќе бидеме сведоци на пуштање во употреба на капитален проект. Се разбира и овој како и многуте досега реализирани од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Од принципот на работа на владата и локалната самоуправа, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, сегашната власт го практикува само пуштањето во употреба и тоа не на свои, туку на реализирани проекти од претходната власт. Сегашност на оваа ке влада е само она што во минатото успеа да го реализира ВМРО-ДПМНЕ. Како што вели народот, китењето со туѓи перија е одлика на неспособните, а за неспособноста на кадрите од СДС се уверивме во многу наврати. Следува пуштањето во употреба на пречистителната станица во Прилеп. Овој капитален проект во вредност од околу 30 милиони евра, чија реализација значи трајно решавање на прашањето за третман и прочистување на отпадните води во градот Прилеп. Овој проект е пример како се реализираат ветувањата дадени пред граѓаните. Со прочистувањето на отпадните води, исто така бенефит имаат и земјоделците, кои по највисоки еколошки стандарди би можеле да ги искористуваат прочистените отпадни води за наводнување на земјоделските површини во Прилепско поле. Целиот проект, кој е комплетно реализиран од ВМРО-ДПМНЕ, вклучуваше промена на вкупно 65 километри канализациона мрежа. Оваа мрежа се градеше истовремено со пречистителната станица. Изградбата на овој проект го стави Прилеп на врвот на општините во однос на искористувањето на средствата од ЕУ фондовите. Вака треба да се работи во интерес на граѓаните. Овој проект е пример како се искористуваат европските фондови и без обезличување на народот и сопствената држава. Овој проект е доказ дека за искористувањето на можностите кои ги нуди Европската Унија се потребни знаење, посветеност и работа, а не продавање на името на државата. Неспособноста на Зоран Заев и локалните кадри на СДС не можат да бидат сокриени пред лажните ветувања за ЕУ и НАТО, условени со угнетување на сопствениот народ и присила да го промени својот идентитет. На циркузот многу брзо ќе му дојде крајот, а на ваквите ликови ќе се сеќаваа само срамните страници од нашата историја. Ви благодарам.